Добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Тунел. Вела дека младоста поминува, не можеш да ја сопреш, но ти остануваш. Има луѓе кои дефинитивно и пркосат на староста и како да се во договор со младоста. Има луѓе кои не ги комуницираат годините биолошки, туку повеќе метафизички. Или едноставно, младоста им трае вечно. Јас би рекла, млади за секогаш. Ќе ја поканам првата наша гостинка, на моје задоволство верувам големо и ваше, Емилија Джипунова. Добро вечер и добре ни дојдовте. Ми направивте огромно задоволство. Мене исто, благодарам за поканата. Прекрасна. Да, благодарам. Повелете. Благодарам. Емилија по вокација балерина, бивша балерина, да. балетски критичар сега веќе. Да. И ќе речеме дама во вистинска смисла на зборот. Оно што го мислам со годините и што го споделив на самиот почеток, едноставно отсликано во вас. Лика и прилика, што би се рекла. Не знам дали сте од оние кои несомнено слободно зборуваат за тоа колку години имаат. Без дискусија. Во која точно декада се? Така, сум ја поминала седмата деценија. Веќе осмицата ја трошиме. Веќе ја трошам осмицата. Секоја чест. Благодарам. И повторно ќе речам, апсолутно како да годините некако не ви можат ништо. Сметате ли дека тоа се должи пред се на изборот на професијата? Па, веројатно да, има влог во сето тоа и професијата. Меѓутоа, мислам дека е тоа, би се рекло повеќе карактерот, а може би и некој генетски код во сето тоа. А кога се однесува за карактерот, станува збор, значи човек едноставно треба да им пркоси на годините, да им пркоси во секој случај со добра мисла и позитивна енергија. Вела дека балетските уметници обично, нели, заради, пак ќе речам, природата на професијата, вложуваат во физичкиот изглед или едноставно потоа тоа им се враќа низ годините. Но сепак не се, нели, секој можеби не може да ја работи таа работа секако и не се наоѓа во ситуација да може физички да вложи во своето тело кој потоа ќе му врати. Низ вашите примери животни или едноставно луѓето околу вас, што сметате дека има ли некаква си клучна точка која треба да си имаме како водилка кога во прашање е нашиот изглед, доколку професијата ни е сосема поразлична од она што велиме некаква физичка активност? Активно, да, физичката активност и како е многу битна и независно од професијата, кој каква професија има, а уште повеќе ако е професијата врзана за стол и пред компјутер или пред некој од тие такви современи денеска апарати, онда во тој случај ќе мора личноста, особата сама по себе да најде начин и мотив физички да го активира своето тело, заради това, нели не за џабе е речено во здраво тело, здрав дух, а здравото тело може само на тој начин ако е физички активен. Не мора да вежба, не мора да да се премногу во тоа троши, меѓутоа една добра прошетка до паркот и назад, и то не прошетка, се извинувам, во еден така поодреден темпо, до паркот и назад, и кога ќе дојде дома ќе се почувствува и порелаксиран, и ќе почувствува дека многу по-слободно и по-убаво дише во тој случај. Така да, значи, физичката активност е и текако препорачлива во секој случај. Но и умот треба да ни биде млад. Умот апсолутно. Умот апсолутно и дури би рекла ја му давам предност на умот, што значи човек и во таа смисла треба да биде активен во секоја смисла. Ајде да речеме да чита, тоа сите го правиме. Меѓутоа да има еден активен друштвен живот, да биде присутен на сите настани кои што се случуваат во градот. Кога ќе речам на сите настани, мислам убави настани од област на културата, на уметноста или било што друго, по избор се разбира на човекот. Значи треба да биде активен, да се дружи, дружбата да му биде пријатна, со убави и пријатни луѓе, убави разговори да води, и во тогаш апсолутно мислам и умот, и духот, и телото ќе бидат и здрави, и годините нема многу да се бројат. Да се бројат, така. Во денешно време како да сме во некаква паника, морам да признам, посебно кога нели вака ги доживувам жените и околу.
околу трката, нели, да се остане вечно млад, што велиме, да се нема брчки, да изгледаме убаво, да им пркосиме на некој начин на годините, но во некоја трка со она што можеби модерната технологија, времето на живење некако ни го наметнува. Па тука доаѓаат и пластичната хирургија и зафатите како, нели, да си помогнеме да изгледаме што повеќе млади. Ништо од ова знам дека немате. Не. Практикувано во животот, гледам дека борите многу малку ги имате. Благодарам. Повторно ќе речам и зрачите со една голема енергија. Тоа е резултат на што? Па, пак, нели, се враќам на она, веројатно, тој генетски код и веројатно пак карактерот. Мојот карактер е таков што ја едноставно морам одма да ви кажам дека мојот живот не бил лесен. Ја многу удари сум добивала од животот, онака со боксерска терминологија, ако ја применам, ќе речам сум добивала и леви и десни аперкати, сум добивала и директни. Меѓутоа, тоа било на некој начин провокација, да се стегнам со поголема сила, да се спротиставам на сите тие удари кои животот ми ги давал и со таа сила, нели, да продолжам да живеам. И заради себе, и заради околината, околу мене. Мислам дека и вие самата пред малку го рековте, убаво е кога човек ќе види убаво лице, кој ќе види насмеана особа, која ќе види особа која зрачи со некаква позитивна енергија, отколку ако види намрштени лица, ако види некој постојано да се жали, да лимитира на животот и така натаму. Така да, мислам дека човек мора да се бори и се е пак поврзано со карактерот на човекот. И сега дел од оние кои не гледаат припаднички на понежниот пол, верувам дека можеби ќе речат не филозофирајте, дајте конкретни рецепти. Точно. Зошто и ми не изгледа вака убаво и одржано. Како се негувавте низ годините, како се негувате денес? Имате ли посебен режим на исхрана и така натаму? Да, што се однесува до исхраната, режимот е направен уште за време, нели, од раната младост заради професијата. И тоа веќе ми станува навика, не? Режимот на исхраната, јас сум особа која по природа не сум вегетаријанка, меѓутоа месото не ми значи многу. Мојата исхрана се состои повеќе од зеленчук и овошје. И мојот рецепт е најчесто кога некоја особа, посебно, нели, дама, ако добие малку повеќе во килажата и секој пат прибегнуваат на одредени диети, препишани, нели, од разни списанија или сега имаме и многу такви организации кои препишуваат. Да. Мојот рецепт е прво умерено да се јаде се, заради тоа што, нели, на организмот му се неопходни сите тие елементи, и витамини, и минерали, и протеини, и беланчевини, да не ги бројам натаму, а тоа можеме само да го внесеме преку здравата храна, ама кога му е најсладко на човека, да прекинува. Оти најчесто се случува, нели, Боже, колку е сладко, колку е убаво, па да продолжи, а тој веќе внесло храна која му е доволно за одржување, нели, и на здравјето, и на енергијата. Така да тоа е мојот рецепт. По прашање на храна. Да. Што се однесува до негата на... Што се однесува до негата, во раната младост посетував козметички салон. Меѓутоа, еве, повеќе од 20 години, искрено речено не можам да си го приуштам тоа, користам многу едноставна козметика, може би ке се насмеете, меѓутоа, бањањето, миењето на лицето со топла и ладна вода, користам шминката ја вадам со природни средства, а тоа исто го имам научено уште од времето ние во театарот, кога немаше современи средства за шминкање и дешминкирање, тога ние шминката ја вадевме со свинска маст. Меѓутоа, денеска ја тоа не го правам со маст, него го правам со обичен маргарин. Маргарин? Маргарин, да. Па тоа се природни елементи, најприродни билки кои е маргаринот.
А место лосион користам, ево, немојте да се насмеете, Не, ја само се забележувам. обична домашна македонска ракија. Ракија? Да. Таа е фино дезинфицира, исто е така составена од природни состави, од гројзи или од сливи или од било што. Тоа е тоа. И толку мојата користам крема која е богата со холаген. И тоа е тоа. Целата моја, мислам. Колку знае да биде едноставно устварија, ние повторно ќе речем во таа потрага и трка, по вечната младост и убавиот младешки изглед, како да сме изгубени во секојдневиево од премногу предлози на препарати за негување на лицето, за како да се храниме, каков тип на исхрана. И сега, низ годините гледаме дека се менува и квалитетот, и на козметиката, но и на храната. Како си правите вие таа селекција заради годишното искуство кое си го имате? Во смисла на селекција на храната, мислите? Или... Па, ви кажав, тоа е, ја селекција не правам. Дека не знаеме ни што е природно на вистина, ни што е органско, доаѓаме до разноразни информации и оно што веруваме дека е природно, излегува дека не е природно. Природно, за жал. Меѓутоа, се оно што го нуди пазарот, ја го купувам на пазар. И сметам дека е тоа вистинското. Сега, дека ние сме заглавени таму негдека со многу тие пестициди и со тие средства за побрзо зреење на зеленчукот и на овошјето, тоа е веќе нешто каде што ние не можеме во никој случај ништо да направиме, тоа е генерална таква состојба. Меѓутоа, сите работи што ги купувам на пазарот и се хранам таму што ќе најдам. Патувате често, сакате да патувате? Сте имали можност во животот да патувате? Јас сум особа која многу сака да патува и на времето многу патував, а сега си приуштувам задоволство од време на време да го сторам тоа. Отичинам дека и патувањето е она која на еден начин не релаксира и сознавањето и откривањето на нови предели, на нови средби, на нови луѓе, исто така допринесуваат човек да се чувствува и пријатно и да зрачи од него. Да, е храна на вистина, да. Да, тоа е душевна храна, апсолутно. Колку душевна може кај нас во Скопје, па и во Македонија, човек да се нахрани по прашање на култура, на културни збиднувања, посети на истите во овој период? Па, има настани. Мислам, има и представи театарски, балетски, оперски, има и изложби, има концерти, има разни други алтернативни сцени каде што се случуваат многу работи, промоции на книги, промоции на одредени други работи, така да може да се најде апсолутно човек. Може да се избере и да биде присутен на некој таков убав настан. Сега, кога ставаме збор за квалитетот, тоа е веќе некое прашање кое би може во некоја друга прилика и друга некоја тема да дискутираме колку или како се на некој висок ниво. Али како и да е, има во градот, може да се најдат такви моменти и човек треба да едноставно најде време и да биде присутен. На тој начин точно така го храниме и умот и духот и се полниме со убави работи. Го исполнуваме својот живот со убави работи. Која онаа можеби убавина која ја сака да ја добие жената, посебно од припадниците нели на посилниот пол, што е она што може вистински да ја нахрани, да ја направи малку поразлично, што велиме нели убава, настрана од ние сами што вложуваме преку вежбањето, храната и негата, нели козметиката и така натаму. Има ли нешто што еве сте научиле низ годините дека и треба на жената и е вистинска храна и допринесува за тој убав младешки изглед, а може би го знаат или не го знаат мажите? Па добро, во секи случај љубовта е еден од елементите примерни што на секој човек му треба и дека љубовта е таа која допринесува човек да се чувствува пријатно, а кога се чувствува пријатно, тога е и убав, не? Од убавината доаѓа однатре, таа зрачи надвор, меѓутоа таа доаѓа однатре. Значи, човек мора да наоѓа начини да ги задоволи своите сетила пред се. Сетилата се тие кои допринесуваат и како, да
се труди што повеќе она што го смета за непријатно, да помине покрај тоа, едноставно да нема многу обрнуе внимание, а за она кое смета дека е убаво и пријатно, може да застане пред него, да го почувствува и да има некаков камбек возвратно во тоа убаво чувство едно код други. Така да, знаете како, тоа се некои работи кои човек треба самиот да ги открие. Човек треба самиот да им пристапува или да им отстапува на работите во моментот во кој што се наоѓа. Значи, сепак сметам дека е тоа многу индивидуално. Има ли, може да кажеме дека постои граница кога емоциите, љубовта и хормоните се во прашање? Па, ја мислам дека не. Мислам дека не. И тука пак зависи од човекот. Хормоните, тие во секој случај не се подеднакви, нели? Така си работат. Во раната некоја младост и во некој овој период. Меѓутоа, тие си работат. Тие си работат. Треба човек само да ги искористи и да знае дека се тие тука во него и дека тие хормони значат многу за неговиот живот, за квалитетниот негов живот. Така да, значи, тие се тука. Можда не така интензивно, но присутни се. Да, присутни се. Кој е она, можеби, не премирежја мајте период од животот кога сваќаме дека повеќе на квалитетот треба да му обрнеме внимание, бидејќи во онаа порана младост, возраст, би рекла јас, сме некако така во трка со времето да се постигне, да се направи, да се успее, да се стигне до некој стадиум и подзабораваме на квалитетот во име на квантитетот, што се вели на времето кое го живееме и темпото. Знаете како и тоа е многу индивидуална работа, бидејќи некој се озрева порано, некој се озрева подоцна. Што се однесува до мене, со оглед на тоа дека ја многу рано сум почнала да се бавам со една уметност која исклучиво барала едно созревање, зрелост, а кога ќе ви кажам дека на 12 години ја имам првата солистичка улога и на 12 години ја бев ставена пред чинот дека јас сум некој нешто и дека мене луѓето ме гледаат и дека ја тие луѓе треба да им приуштам некакво задоволство. И со самото това веќе уште од раната младост започнувам да не само ја, воопшто мојата професија. Так. Прво заради тоа што ние треба многу рано да созрееме, а и многу брзо нашата професија е многу кратка. Ние во оние најбавите години, кога и другите луѓе започнува она убаво, зрело доба, каде што се во секој смисла и најактивни и физички, и ментално, и интелектуално, ние тука ја завршуваме својата кариера, со оглед на тоа дека е тоа сето поврзано со анатомијата на човекот, со телото. Мојата професија бара апсолутно младо и убаво тело, еластично, а со годините телото ја губи таа еластичност, на крајот на криштата затврднува, окоравува и веќе не е тоа. Така да, што се однесува до мене и до мојата професија, ние многу рано созреваме и многу рано сваќаме дека треба паметно, зрело да одиме понатаму. И да се искористи тој период кога се работи и се ствара. Да. Позади вас многу години успешни, Да. би рекла јас, во вашата кариера конкретно, и исполнети улоги, повторно ќе речам, признанија доделени и така натаму. Значи, сосема затворено тоа поглавје кое, како што и сами рековте, трае пократко од останатите професии. Што кога ќе дојде крајот? Се соочувате ли со еден психички момент кој предизвикува, би рекла јас, потешкотија да си кажете сега што понатаму како ќе функционирам кога веќе не сум во зенитот на вниманието, а се чувствувам младо подеднакво. Да, точно така. И кога ќе ви кажам дека ја на 38 години веќе бев пензионерка, тогаш да, навистина можете да замислите како е тоа чувство. Во секој случај доаѓа еден момент кога навистина човек се прашува а што сега? А што сега? Ама се уште не е свесен на тоа дека е тука крајот. Се уште не е свесен. Меѓутоа, како времето одвинува, веќе почнува да сваќа дека
ти си негдека во некој меѓупростор. Ни овамо, ни онамо. И сега веќе се наметнува прашањето што понатаму. Сега, со оглед на тоа пак ќе речем дека нашата професија е исклучиво врзана за сцената, за балетот. Постојат три можности. Можност на това, али заради тоа пак треба и одредена доедукација. И ако човек на време тоа го свати, и ако на време прихвати дека треба да се дообразува, тогаш постојат три можности. Или да се работиш као педагог, значи да се бавиш со педагошка работа, а и тука се ограничени можностите, заради тоа што ние имаме само едно балетско училиште и во тоа балетско училиште може да влезат најповеќе 10, не повеќе, или да се бавиш со кореографија, ама за тоа веќе треба нешто друго, за тоа треба талент, за тоа треба големо искуство, за тоа треба голема една општа култура и така натаму, или да го правиш она што во моментов ја го правам тоа, со оглед на тоа дека покрај балетското училиште имам завршено и гимназија и студии и така натаму, така да можев храбро да влезам во сферата на критиката. Критиката, со исклучително, јас би рекла, осетлива категорија, треба внимателно да. Лесно некако се одлучува дека може човек да биде критичен, но мислам дека е многу специфичен предизвик. Апсолутно. И е голема одговорност. Голема одговорност, токму тоа е она најбитното, ти е тоа голема одговорност, заради тоа што ти отеднаш стануваш судија. А да се биде судија не е лесно воопшто. Судија која не би требало воопшто да има некакви предрасуди по однос на луѓето за кои треба да ги оценувате и да пишувате за нив, нити во негативна, нити во позитивна смисла, што е доста тешко, со оглед на тоа, па уште кога станува дека ние сме мала средина, дека ние фактички сите се познаваме и се знаеме и дека се чувствуваме како една фамилија. Меѓутоа, критиката и бара оцената да биде реална, да се проценат работите, да се каже тоа што не е добро, за да се упатат, се разбира, креаторите и интерпретаторите да размислат околу тоа, зошто и како не е тоа добро и што треба во таа смисла да се направи, и се разбира да оценат професионално дали е тоа што е направено онака како што би требало да биде направено. Значи, не е едноставна работата, многу е тешка и често пати човек се наоѓа во ситуација да има судар со самиот себе си и да наоѓа со сета своја беневолентност, да наоѓа модус и начин да работите ги направи така, никого да не повреди, а во секи случај да ги каже работите кои треба да се кажат. Ако треба вака некако да завршуваме, ова би сакала да ни трае како разговор уште подолго, бидејќи е пријатен секогаш со вас разговорот и има што да се слушна. Една критика или можеби едно видување на тоа како денешниве помлади, условно речени генерации, се доживуваат себе, онаа борба за вечно млади и слично, вие би рекле што, гледајќи ги, нели, како вложуваат, на кој начин во својата убави, некако истата ја сакаат да ја презентираат. Онака критички. Знаете како, младите денеска имаат многу повеќе можности и услови да полагаат сметка за својата убавина. Имаат повеќе можности во смисла на тоа им се пружаат тие можности да ги користат за да бидат убави. Меѓутоа, оно што ја би ги малку критикувала, што може би малку и претеруваат во тоа смисла. Мораат малку да демфуваат, да ги демфуваат работите. Мораат, младоста сама по себе е убава. Не им е потребна онолку јака шминка, не им се потребни многу тие козметички средства и така натаму, заради тоа што
младоста, нели, сите знаеме дека сама по себе е убава. Велат обично дека човек додека посакува, си замислува нешто или едноставно си поставува пред себе нови цели и си прави планови, до тогаш нели се чувствува, односно ќе може да биде и млад, да му трае животот, убавината на истиот и така натаму без разлика на годините. Живеете ли по таа девиза? Си поставувате секогаш пред себе нови желби, цели и така натаму замисли? Имате уште ли неостварени желби? Знаете што, ја мислам дека човек додека е жив има неостварени желби кон кој треба да цели, нели? И така, сега колку е во состојби, во можност да дојде до таа своја цел, тој треба да се труди. Има една фина народна крилатица кој вели, ако тргнеш, ќе стасаш. Значи, човек мора секој пат да тргне кон таа цел. Па сега, ако дојде до неа, добре дошол, ако не дошол, тоа е, нели, веќе нешто што сигурно го спречило да дојде до таа цел. Меѓутоа, борба мора да постои и човек секој пат мора да цели кон нешто. Отинаку, ако не постојат тие желби, ако не постојат тие цели, мислам дека животот брзо згаснува. Не во онаа буквалната смисла, физичко згаснување, него уопште во духовна смисла, интелектуална или во било која друга смисла, животот згаснува. Така да ние мораме секој пат да имаме одредени цели. Секој пат. Мислам дека се исполнив јас целта во оваа емисија, кога знаев дека сте еден од одличните примери кои ќе бидат на оваа тема во Вечно млади. И ви благодарам многу за одвоеното време. Украдовме по некој рецепт од она што вие го применувате за вашата нега, а духовното ни останува на нас, нели? Секој сам себе си да знае колку треба и што треба да внесе во себе за да тоа се рефлектира. И би си посакала на себе па и на останатите дами, еве вака годините да се само бројка, да ги доживуваме на ликот и ова како вие што ги доживувате и ги живеете. Благодарам за поканата и од се срце им пожелувам и на вас и на сите дами да успеат, нели, да го одржат, да ја одржат својата виталност, да зрачат позитивно, со убави мисли, да одат во животот. Ви благодарам. Благодарам. Мојата следна гостинка плени со една прекрасна насмевка, одлична физичка кондиција, исклучителна убавина и дека годините се исклучително, би рекла ја, само бројка, го потврдува незиниот пример. Иако можеби растеше, се развиваше пред екраните, апсолутно само докажа дека, повторно ќе речам, кога се нижат годините, знаат да бидат само бројка, кога им пркусите, сето тоа е нешто друго. На мој големо задоволство вечерва, Стојна Костовска со нас во студиото. Добро вечер! Има прекрасно држење ова. Да, живеете. Добро вечер и добро ни дојдовте. Многу ми е драго. Благодарам за поканата. Повелете. Ке ве прашам и за држењето и за одењето, за се. Нема проблем, јас сум тука, ќе одговорам се што можам, се што знам и сакам да бидеме интересни за гледачите, Во за тоа не се ни целиот сомневам. аудиториум. Актерската професија е нешто што можеби наложува да човекот има и држење, да има однос кон камера, да знае да се однесува во средината кога има и други луѓе и кога не е уклучена, како велиме, нели, камерата. Имаше ли тоа врска со ова ваше, пак ќе речам, грациозно држење кој го имате до ден денес? Па, мислам дека бавењето со спорт уште од најрана младост допринесе правилно да одам, правилно да го држам организмот, мислам телото, да бидам секогаш насмеана, без разлика какви проблеми имам. Проблемите ги оставам на прак и излегувам. Никој не мора да знае како ми е мене денеска. Јас сакам секогаш да ми се гледат моите 32 заба. Што се присутни и тука се, мој се што се вели. Мои се, апсолутно. Иако ја раситне веќе шестата деценија. Ова е за аплауз, драги мои. Не гледате и не се чудете. Секоја чест. Обично, да, дамите, како што велиме, нели, не сакаат да зборуваат за годините, иако јас би рекла обратно, зборувајте, бидејќи немате што да скриете и така натаму, а како ги доживувате и живеете годините, само надворешно може да се види. Не треба бројка да ни дадете и да ни кажете. Затоа велам пак, бројката е бројка, животот и како се однесувате кон годините знае да даде еден друг резултат. Апсолутно. Годините се за мене само бројка. Многу е важно човек како се чувствува, како изгледа.
колку е исполнет внатрешно, како комуницира со луѓето, како живее во семејството, колку е задоволен сам од себе, од своите постапки, од тоа што го направил досега. Јас пак ќе потенцирам, јас веќе 6-та деценија при крај. Мене тоа не ме плаши. Годините никогаш за мене не биле проблем. Јас се чувствувам ко да имам сега, да не претерам, ама сигурно 30 години. Морам ова да го кажам. Знаете кога ги чувствувам годините? Човек кога ќе стане наутро од спиење. Ако нешто го боли, мислам дека веќе тука годините играат улога. Полно пати знам да кажам на сопругот, леле што ме боли ракава, леле што ме боли ова или не знам што ова она. И сопругот вели, знаеш што, сега тоа те боли, а од утре ќе се прашуваме што нема да те боли, нели? Мислам сепак тоа годините си го прават своето. Ние не можеме оној процес на старење да го сопреме. Јас не се плашам. Јас не се плашам од оваа моја брчка, јас не се плашам од, мислам, тоа е одраз на моето минато. Нема зошто да се плашам. Нека се случуваат само убави работи. Знаете што? Што вели Фром? Што е, вели, смислот на животот? Што подолго да ја одложиме смртта? Нели? Што подолго да живееме? Храната е многу важна да се разбереме. Мислам, не можем да сватам една жена да седне и да јаде. Мислам, страшно многу да јаде. За мене тоа е несватливо. Наутро станувам, го пијам утринското кафе, прво се подготвувам, нели, во бањата, таму правам што правам, и го ставам утринското кафе, после тоа јас пијам шолја јогурт со лажица мед. И тоа е сосема доволно. Медот се знае. Овој мозок се храни со благо. За варење, јогуртот. Ма сосема е доволно. Таму некаде, после 3-4 часа, ќе каснам нешто друго. Јас готвам извонредно, морам да се пофалам. Секој ден готвам. Кај мене никогаш ручекот не поминува со пржени јајца. Шо е тоа пржени јајца? Кај мене на трпеза нема без супа и салата. Може леп да немаме, ама кашкавал, ама сирење, ама млечни производи, тоа мора да има. На трпезата моја тоа мора да има. Немате онаква мерка на толку муровоше денес, толку зелен чок? Не. Дури и благо кога правам, што многу ретко го правам, јас не го правам по мерка. Јас се ставам така од прилика. И за среќа се ми се погодува. Или, на пример, пита кога ќе исукам. Вика, колку требаше квасец да ставам, колку брашно да ставам? Ајде ти се молам. Како тоа? Ке си ставиш кило брашно, ке си ставиш квасец, ке си ставиш вода, се знае како се сука, како се меси, како се прави. Питат. Од ова можам да сватам дека си приуштувате се. Оно што нели викаат, не јадете месени работи, теста, не јадете благо и така натаму. Како да не јадете. Јас не сум голем љубител на јадење, на храна. Количински? Количински не. Меѓутоа, јас подготвувам со големо задоволство. Јас кујната многу ја сакам. Што е основното оно што си го вложувате во вашата нега? Не ја сакате пластичната хирургија? Во тоа сум повеќе сигурна. Апсолутно. Па, не знам, јас сум задоволна од себе. Имате потреба? Така? Немам потреба, не гледам. Има ли некакви тајни рецепти или едноставно Емилија ни посочи некој на кој што можеби најмалку би се осврнале кога негата е нели изгледот во прашање, сакаме да е многу квалитетно, чини тоа нели скапо, па сме во недоумица што и како треба да користиме, а ни посочи дека со еден обичен маргарин може да извадиме шминката од нашето лице. Јас, например, шминката, ретко се шминкам, шминка многу не употребувам, така, карминче малку, употребувам кремче што децата се мачкат со тоа кремче, бекутанче или мислам добро се, детски се тие, детски креми. Ништо скапо не купувам, не вложувам. Мислам, прво не можам ни да си дозволам, да бидам искрена, и да имам кога би имала, не би одела. Еднаш имам отидено на козметичар и кога видов жена до мене и
таму на некоја апаратура ја тресат, ја прават, не знам што во она, и она ми вели вака: колку време вие доаѓате што сте вака тенка? Велам, прв пат дојдов јас овде, не за да бидам тенка, него ноктите да си ги средам. А таа вели вака: леле, јас 3 години сум овде, колку пари имам оставено, вие појма немате. И викам, и после што направивте после 3 години? Ништо, кој ќе одам дома, цела торта која ќе иседнам, вика, абе шо да ти кажам? Ефектот, викам, браво. Ефектот ви е тука. Сакате да се гледате себе си на телевизија? Не. Бидејќи обично да луѓето Не, знаат не, дека поголеми не, имаат не, не. верзија од себе доживување на екрани. Не. Еве на телевизија ми одат некои реклами. Ова јас само еднаш ги видов и толку беше. Мислам, видов што сме направиле. Инаку не сум самолюбива, не сум, да се разбереме. Ги љубам луѓето, ги сакам сите околу мене, не сакам никому несреќа да се случи, не сакам, сочувствувам со сите, многу сум емотивна, хороскопски знак, јас сум овен, и синот ми е овен, а сопругот ми е лав. Можете да замислите која комбинација. Вело дека актерите Да. имаат потреба за трка со времето. Така? Нели, наметнува и самата професија и зависно од карактерот на човекот кој се бави со актерството, знае да биде под притисок, да изгледа помладо, да се држи добро, да работи на тоа под некаква си, пак би рекла јас, под некаков притисок. Ко чувствувате вие тоа, заради тоа се обидувате да бидете, нели? Не, ни случајно. Мене ова напамет не ми паднало. Не. Мислам дека генот е пресуден фактор. Освен генот, пак ќе се повторам, исхраната е многу важна, начинот на кој живееме. Треба да си го сочуваме сопствениот прво внатрешниот мир, за да ако имаме внатрешен мир, тој веднаш се одразува на нашиот преку очите се гледа, преку ликот се гледа, преку држењето на телото се гледа. И да не зборуваме повеќе, гласот те издава, душо моја. Гласот те издава. Точно знам кога си плачала, ми се јавуваш на телефон, живче, па ти си плачала без злато, убаво. Заразиш? Мислам, точно знам. Се чувствува. Се чувствува, апсолутно. Имате забелешка за помладиве генерации како ги трошат годините и младоста? Денеска децата се робови на техниката, Мислам дека па и тоа е до некаде нормално, затоа што се движи. Да, се движи напред, ама границата да... Поместена е границата. Јас гледам од син ми. Син ми едно време, кога беше 10 години, со сите спортови се обидуваше да се бави и одеше. Меѓутоа сега го гледам, ја не можам, компјутер и компјутер. Децата се робови веќе на таа техника, што мислам дека не е добро. Не е добро да комуницираат со една техника, виртуелна комуникација. Да, не комуницираат со жив створ. Не може то така. Другарче си е другарче. Не може мене компјутерот да ми биде другарче. Јас разбирам. Се оди напред, се менува. Да не се разбереме погрешно дека јас критикувам нешто. Меѓутоа, час, 2, 3, али да се седи 10 сати пред компјутер, па тоа е катастрофа. Тоа е катастрофа. Стои не зборуваме за рецепти, кујна, изглед, дел од храна внатре, дел од храна на лице и слично. Што е со оној друг сегмент кој што обично е многу важен во животот, велат? Љубовта, емоциите кои не хранат и се разбира либидото. Аха, тука сме, значи. Прво да ви дадам комплимент, волку убава трудница не сум видела. Не благодарам. Ама ова е сериозно. Благодарам. Затоа што прво не имате, мислам само стомачето, бебчето само се гледа. За либидото ме прашавте. Жената со годините почнува да го губи либидото. Меѓутоа, тоа кај мене не е проблем. Од проста причина што јас имам прекрасен маж. Ве молам еден аплауз за мажот. Дојдовме до тоа дека е многу важен. Така. Да. Една задоволна жена секогаш ќе најде време да му посвети внимание на сопругот, да си посвети себе задоволство, се разбира и на партнерот. Тоа е составен дел од животот. Јас не сум го измислила тоа. Тоа е природна појава
од која не треба ниту да се срамиме, ниту да отстапуваме. Јас имав една криза во животот, морам да кажам. Отидов кај психијатар и почнавме да разговараме. И прво што ме праша, колку пати имате секс? Знаете што му одговорив? Велам, како мислите, годишно, месечно, неделно? Па вика, неделно. А вие, викам, колку пати имате секс? И он се збуни вака целиот. Секс? Не можеш ти да броиш колку пати имаш. Абе, кој има жилба, ќе имаш секс, ако не е. Шо? Со сила? И тука нема бројка. Па нема бројка, сонце мое. Ги избришавме бројките. Бројките, ништо. Годините и ќе бројам колку пати имам секс. Но заклучивме дека е од круцијално значење. Апсолутно, да се разбереме. Знаете што, доволно е главата ако ве боли, партнерот за рака да го држите. Верувајте дека главоболката престанува. Или ќе се намали интензитетот на болката. Доволно е тоа. Зашто? Зашто мравката сама не може да живее, а не човекот. На човекот му е потребен допир, потребна му е нежност, потребно му е да те гушне некој, потребно му е кога плачеш да ти ги избрише солзите. А после плачење и бришење солзи, мислам, наред е секс. Ето тоа, така си е редот. Само сакам да им посакам на моите драги пријателки, сите што не гледаат, женскиот пол, да се разбереме. Секогаш сум од страната на женскиот пол. Да внимаваат што прават, да внимаваат што јадат. Немојте да пушите цигари. За алкохол не знам. Тоа не ме интересира. Меѓутоа, цигарата е најголемиот непријател, верувајте, на една жена. Да, пороците, да. Пороците се страшна работа. Јас сум страшно изненадена. Ги гледам девојчиња од 13 години по улица одат, абе, цигара врз цигара, не, уопште немаат. Ето е таа негрижа, може би, кон себе и да. се уште немањето свесно за тоа што му правиме на нашето тело и на нашиот изглед. Па не, јас имам пријателка која оди по улица и пуши нон-стоп и јас велам, не те сакам, да знаеш, не ти правам, не разговарам со тебе. Дема, стои, не, зашто во... Не се сакаш те себе си, двете деца и сопругот. Како можеш така да ми кажеш? Така можам да ти кажам. Јас многу сум среќна, две мои пријателки, останаа мои пријателки само под еден услов. Ако престанете да пушите цигари. Престанаа, жими, еве, ме слушат, ме гледат. Ги поздравувам, знаат добро кои се. Алкохол конзумирате во некој? Јас алкохол, мирис не знам каков му е. Не бе, сонце, каков алкохол. Оди, спортувај, дружи се, читај, гледај телевизија, релаксирај се и сакај се себе си. Ако се сакаш себе си, можеш да пружиш љубов на сите околу себе. Ако си незадоволен, мене ми се случувало исто да се мразам себе си. Ке се погледам, вака права, и сите можам да ги мразам. Да ги мразам една минута, толку, не, оти јас некога мразам. Омразата трае. Не, омразата толку трае, злато. Многу е важно расположението. Многу. Многу не расположивте вечерва. Сонце морам мое. да признам. Благодарам. Драги мои, ни останува да заклучиме и дефинитивно да си се сакате себе си, да се трудите да останете вечно млади со тоа што ќе им прекосите на годините како бројка, бидејќи сепак на крајот на криштот заклучивме дека се само бројка. Ви благодарам.